Hoje? А во одум низо е стрико. Оти не ги врзуваш псишта. Знаеш дека патче ова да мовега кури. Тие мали се прав проблем да дете. Не се мој од овај комшија да се врзува при бери ги човек. Ама, ти го направа песто за викат. Има пишка до стопанки да видам за мојата. Сине, ја оди би забрзал, не знам за тебе. Ей, сине! Шо се случи, човек? Ей, колка в пес, друга, виде? Човек!